Daško Karanfilovski snимi дует песна со Мартина Стојчевска, млада девојка од Шведска, со извонреден глас. Песната се вика «Си што имам». Си што имам твое, тело, душа, се баш се. И што имам, и што немам, јас ке створам за тебе. Си што имам твое, твои се и мисливе. Се што имам, се што немам, се ми се за тебе. Како што најави пред неколку месеци при неговото гостување во импродукција, фолк пејачот Ташко Карамфиловски веќе оствари најавата. Имено деновиве ја сними својата дуетска песна заедно со Мартина Стојчевска од Шведска. Насловот на песната е «Си што имам» и е снимена пред два месеци, како што истакнува Ташко, но со оглед на обврските, сега е редот да се промовира. Навистина се работи за една прекрасна песна, ќе имат можност гледачите да ја слушнат и секако да ја оценат. Тематиката беше малце поврзана нешто љубовно и се разбира заедно со работка со Мартина, заеднички договор и обработиме таа убава песна. При гостувањето во импродукција, Ташко и Мартина истакна дека не ја исклучуваат можноста да снимат и видеозапис за оваа песна. Секако дека да, значи таа песна мора да има видеозапис, затоа што наистина е прекрасна, кажувам со мно, меѓутоа ќе оставам и да кажат и слушателите, но меѓутоа ќе добие видеозапис, тоа ќе биде помеѓу наш заеднички договор во Шведска, ќе има дел, меѓутоа можно и дел да има и тука од Македонија, но повеќето планираме од некои локации во Шведска, во Хелсинборг, од каде што е Мартина, навистина прекрасен град, прекрасни места за така за снима и ќе биде прекрасно. Ваквата заедничка соработка на некој начин представува спојување помеѓу Македонија и Шведска со оглед на постаните настапи на Ташко во оваа земја, каде што е баран најповеќе во текот на целата година со исклучок на летниот период кога тој има бруни настапи во преспанскиот крај. Се што имам твое, тело, душа, се баш се. И што имам, и што немам, јас ке створам за тебе. Се што имам твое,